Денеска ми е задоволство и чест да ве известам вас, но истовремено и бизнис заедницата во Северна Македонија, дека пред неколку часа добивме одговор од косовската страна, каде што се укинати бариерите што се однесува до извозот на компир, истовремено и за мед од Северна Македонија во Република Косово. Како што и пред неколку недели најавивме дека во состанокот што го имавме заеднички со Министерството за трговија и индустрија на Република Косово, иако со задоцнување од една недела, тие веќе ја доставиле програмата што се однесува на спроведувањето на мониторинг, и пасивен и активен, за икрите и помладокот на риби и согласно тоа Агенцијата за храна и ветеринарство на Република Северна Македонија веќе ги стави денеска во листата на држави кои можат да увезуваат икри и помладок во Северна Македонија, а со тоа и тие ги укинале нашите мерки. Многу е важно да се наведе фактот дека ние како влада, но истовремено и како Министерство за економија, уште еднаш покажавме и така ќе продолжиме да работиме, каде што не можеме да направиме компромиси што се однесува до стандардите кои треба да бидат исполнети, се со цел нашите компании да имат можност да извезуваат, но истовремено и да добиваат нови пазари, како што е европскиот пазар, па во тој контекст, имајќи во предвид дека тие веќе почнале со мониторинг, ние ги ставаме во листата на држави кои може да увезуваат кај нас, а со тоа нема да го спречиме нашиот пат и стандардите што веќе сме ги исполниле, за да им даваме можност на нашите производители да продаваат во европскиот пазар.